Дале вие за коментар за случая с Ива Михайлова, блъсната преди 8 месеца на пътя? Защо властите в Кочани ѝ отнемат правото да се лекува в България и защо са ѝ отнети и българските документи за самоличност заедно с македонските? Не е ли право по закон лечението за всеки гражданин? Прво се работи за кривично-правен настан, кој што е во надлежност на правосудниот систем на државата. Значи, како постапува независен правосуден систем е целосно во негова надлежност и не би можел да дадам коментар. А секако, независно дали лице е обвинето во рамките на казнена постапка или не, пристапот до здравствениот систем на нашата држава е секако возможен и ќе се создадат најдобри услови за лекување на било кое лице во државата. Така да, не треба да го врзуваме процесот на лекување на потенцијален здравствен проблем со тоа што значи казнена постапка. А защо са ѝ отнети и българските документи? А во делот на постапувањето на правосудните институции, одговор треба да се побара од нив. Јас тоа што би можел да го кажам е дека ние како институции на системот се грижиме да правосудниот систем функционира на еден транспарентен начин. Тоа што е она значајно од позиција на извршна власт. Јас не би можел да ги дадам одговорите што би требало да се очекуваат од страна на правосудните органи.